Не смееш да си тука, зошто ли пак те сонив, сонот боли. Остана болка крута, на себе си сум лута. Зошто ли дозволив такви сни? Ти беше само минато, минато, но пак се врати одново, одново. Да ставиш барем уште една рана на срцево. Ми доаѓаш на сон, бесно и немирно. Доаѓаш да провериш дал нешто се променило. Ништо не остана, но за една секунда крвта ни звени, ве што течеше прекина, го нема оној бол, но пак нешто ме допира. Ти си неспокојна, се сопираш, нема да заспивам да не ми доаѓаш. Ти си дел од животот што не сака да проаѓа. Беше само минато, минато, но пак се врати одново, одново. Да ставиш барем уште една рана на срцево. Добро е, ја погодивме. По. Иначе не ја пробавме едно два-три пати преге. Не ја згреши некој овде пред да почнеме, не е страшно, така, муабети се тие. Е, си е, Марија. Еве, конечно пак. Да, едно година дена има поминато од Па и повеќе. И повеќе, да. Не, Година и некој месец. Да, тоа е многу јако, што како вчера да ми беа емисиите. И знаеш, кога ќе барам вака луѓе кои треба викнам некој на емисија, си викам, кој немам викнато, кој немам викнато. И оти рачунам дека како пример пред месец дена да сме снимале. И ко гледам во емисиите наназад, викам, чекај малце. One year ago. Време, да. Време поминало. И многу време помина и таа емисија е минато како и песнава, што излезе после таа емисија. Така, да. Колку песни направи лани, бе, човек? Две. Две? Да. Значи минато и И Страв. Значи Стравот после ќе го маниме. После може. Ќе направиме. Да видиме што е Стравот, да. И те гледам дека и се пресели во меѓувреме, бе, човек. Кај почна да студираш? Па јас ти споменав нешто во претходната емисија, не знам колку во детали имав навлезено, но ми најави, да. Ти најавив, да, и па уште не бев сигурна што како ќе биде тогаш, но еве, сега и сигурно и направено е дејството. Да, преселена сум во Солун за студии. Браво. Да, еден нов живот и една нова етапа почна за мене и така. Многу новитети. А чекај малце, значи таму студираш? Студирам, и треба да знаеш грчки за да студираш или на англиски си? Не, на англиски студирам и студирам на британски факултет. Така што нема ништо поврзано технички со Грција, мислам во однос на моите студии, освен тоа што има, нели, некои грчки студенти и по некој грчки професор. Меѓутоа пак сите професори имаат пројдено низ британските факултети, универзитети, така што кога ќе ме прашаат какви се предностите на студенти во Грција, не би знаела да кажам, зашто технички не сум студент во грчки универзитет, туку во британски, меѓутоа се наоѓа седиштето во Грција, затоа што тоа е кампус на Универзитетот Јорк од Британија. Браво. Така да, супер. Да. Баш ми е драго. Така што не мора да знам грчки, но си учам чисто онака и треба за животот таму и сметам дека секој јазик е богатство за човекот и додека сум таму, мислам дека најлесно е да научиш јазик додека си опкружен со него и слушаш околу тебе секојдневно. Ќе научиш во маркет, нема да знаеш, ќе преведеш, оп, ти влегува во глава и Многу полесно и тебе ќе ти биде ако го знаеш јазикот пред се, па камоли, мислам, и ќе ти користи сегде во животот, така што Дефинитивно. Уба работа, уба работа. И Солун, убо градче, ти кажам, често одиме со жената. Да не речете дека не поздравив пак по 200.000 пат во емисија. Кажи ми, како е Солун во споредба со Скопје? мислам, животот во Солун, во споредба со животот во Скопје. Јас сум живеел Скопје, Солун сум често, гледам дека сообраќајот мање-више тука е некаде. Да. Ама како ти е тебе, пошто друго е да одиш на еден ден, друго е да седиш таму некое време? Многу ми е различен животот од тука, пред се затоа што живеам сама и во смештајот сум сама, немам ни цимери, ни ништо. И така едноставно целото секојдневие, сите рутини кои што ги имам тука се различни таму. Како град, Солун е преубав, посебно центарот и морето, мислам, тоа беше и можеби главната причина да го одберам како град во кој што сакам да студирам. Размислував искрено за многу места, но одбрав нешто што е блиску до дома, блиску и до нашиот менталитет, некако луѓето се слични во размислувањата, нема некои преголеми разлики, еве да речам, со грчките студенти со кои што се дружам. Некако слично ги гледаме работите и имаме некои вредности слични. Сега, можеби, моето субјективно искуство е такво да сум запознала такви личности, можеби, нели, има и различни од моите ставови луѓе и како и да е, но ете, сепак субјективно кажувам мислење. Убава е енергијата, некако сонцето, мислам дека им дава многу позитивна енергија на луѓето и самиот факт дека имаат преку, па можеби 300 денови сончеви во годината, секогаш некако има позитивна енергија и се осеќа во воздухот, се осеќа, некако проаѓаш покрај улица и секогаш има луѓе, во било кое време од денот излезеш, има народ, раздвижен е градот постојано, убаво е за живеење. Иако, вака, кога ќе ми речат спореди го со Скопје, има некои работи што ми се допаѓаат таму повеќе, но како и да е, дома си е дома. Дома си е дома, во секој случај. Никогаш не би одбрала ни перфектно место да постои некаде таму далеку, да речам. Пак не би го одбрала пред Скопје, затоа што како што дома никаде не е. Така е. Но убаво е во овие години да се види нешто поразлично и да се излезе од таа комфортна зона со мама и тато до мене и сите обврски да се на нив. Едноставно, некако тој живот таму ме прави многу посозреана и еве веќе за еден завршен семестар се осеќам многу поразлично, а камоли кога ќе завршам за 3 години. Ти кажам искрено, и делуваш поразлично. Тоа е нормално, веројатно и тука да бев пак со текот на времето, овие се години кога личноста, нели, созрева. Да. И, но сепак, мислам дека влијание има доста тоа што сум осамостоена целосно, иако и тука, нели, јас пак функционирав самостојно како и да е. Сепак животот таму дефинитивно ми помага во однос на тоа. Има, има. Тоа го правевме муавет скоро со друштво и голем хендикеп, особено на луѓе што се во Скопје, што живеат Скопје, што студираат во Скопје, тоа што никогаш, са никогаш, има некои што одат под кирија намерно за да го осетат, за да се осамосталат и така натаму, меѓутоа многу е поинаку кога ќе одиш во друг град, особено во друга држава, и кога ќе живееш сам или кога ќе се снаоѓаш сам, многу поинаку созрева човек отколку кога ќе живее дома со мама и со тато. Да. Така што тоа е одличен потег, поздрав и до мама и до тато, што го поддржале потегот. Па види, пошто треба да си храбар за нешто такво, а сметам дека храброста потекнува од тоа како си воспитан и со што си растел, нели, со какви вредности, со какво воспитување од страна на родителите. И моите родители биле доволно храбри мене да ми ја наметнат таа храброст, за да јас да можам да живеам сама и да направам таков чекор. Така што дефинитивно за се до сега што сум направила, било благодарение од подлогата која што ми ја дале тие и секако затоа што ме донеле на светот, мислам, нормално сум пред се за тоа благодарна и за се останато на светот. Абе, поздрав до мама и до тато. Поздрав до мама и до тато. Ала му е. Мора да излеземе од комфортната зона, дефинитивно. Еве вака, кога ќе се вратам тука за 2 недели распуст некој, одма така некако полежерно си терам, ајде без обврски, без ово, а таму сум многу понекако сконцентрирана на приоритетите и си ги следам целите. Тука пак дома, ова, она, поотпуштена атмосфера, така што дефинитивно треба да излезеш од тоа што те прави да си опуштен константно. Значи, не дека ние треба постојано да сме само фокусирани на остварување на цели, пак треба и да уживаме во животот, но како и да е, треба фокусот да знаеме да го регулираме. Добро, да, има промена, има, не можам да речам. За овие година дена има промена. Кажи ми што сакаш ти да исвириме сега, пошто ќе му навлеземе многу длабоко на луѓето, ќе речат, овие многу почна, многу сериозни ми се нешто, просветлени многу. Пеев пред некое време на социјалните мрежи, објавив едно видео од Тоша, јас не сум виновен. Баш од Солун, таму имам едно студио каде што свирам постојано. И многу сакаа да отпеам подолго, затоа што јас отпеав само строфичка и кратко од рефренот. Да, да. Така да може да им ја исполнам желбата да ја чујат цела песна. Кажи ми, од каде, оригинал? Оригинал. Х беше, да. Х. Често мојот поглед лета преку туѓи рамена до тебе. Нога преку нога седиш и не погледнуваш во мене. Вистина, нога преку нога седам, сега веќе. Илјада лица и ти, сонцево ноќ меѓу нив. Бегајќи цел живот ко заинат, се ме навраќа на тебе. Јас сум само патник кој што нема ништо свое освен себе. Можам да прифатам се, толку сум слаб на тебе. Јас не сум виновен, ти ми требаш како добар. И после се да сме сами под звездите, на чекор од тебе, никако до тебе. Јас не сум виновен што ти си ми се. Често мојот поглед лета преку туѓи рамена до тебе. Нога преку нога седиш и не погледнуваш во мене. Можам да прифатам се, толку сум слаб на тебе. Јас не сум виновен, ти ми требаш како добар. И после се да сме сами под звездите, на чекор од тебе, никако до тебе. Јас не сум виновен што ти си ми се. О, шубаво. Топ. Песниче. Не, браво. Навистина, мене ми е, мислам дека Браво, браво, браво. може би омилена од Тоша. Не ме поврзува никако текстот, значи, ич не се соживувам, ама така некако ми е убава мелодијата и Има, ете, има некои песни. Не знам. Има песни што ги слушам, што никогаш нити сум се соживеал, да речиме, нити ми се случило, нити па знам на некој му се случило нешто. Да, ама едноставно. Ма некако, како да лепи емоцијата и самата емоција на изведувачот Да, да, да. те тера да ја сакаш песната и да ја изведиш. Интересно, интересно многу. А кога сме веќе кај емоција и кај изведување песни, ти, колку што знам, сама си ги пишеш текстовите и музиките понекогаш дури. Сите. Значи комплет. Комплетно, да. Браво. Па, ама соработваш најчесто со Николче. Со Николче наш. Со Николче последните две песни ги направивме заедно. Браво. И мислам дека ми е омилена соработка, како да кажам, вака, со некој друг композитор, автор. и сѐ останато што е Николче. Браво. Така што, да, со него соработувам. Страв и Минато излегоа со него. Сигурно има уште нешто со него, само ајде да не откриваме сеа, да не испадни овде нешто. Јас и тој постојано некако така, во тек ни се постојано некои нови планови, идеи, на линија сме, како да кажам, константно. Супер. Така што дефинитивно ќе излезе нешто ново наскоро, кога, како точно, не би знаела да кажам, Не, но има време, нека излезе планираме. Еднаш, да, нека излезе, ние тука сме, ќе си дојдеш пак, ќе исвириме, ќе ја загрешам малце, не е страшно. Ќе испромовирам. Супер, битно, тоа беше битно, битно е дека се работи на нешто. Се работи, да. Одлично. Иако сум таму, гледам да не ја запоставам некако, тоест не некако, туку воопшто кариерата. Некако никако. Некако никако. Да, така што дефинитивно работам и компонирам исто и таму. Дури можеби повеќе таму компонирам од кога сум отидена, за разлика од тоа кога ќе се вратам тука, затоа што тука да речем, да. Обврски да се видам со сите, па ајде не сме те виделе, па ајде излези, па дома не се приберам, нема да се приберам и таму мирна атмосфера и мирна глава и секогаш излегува нешто. Пошто мене ми е тоа скроз различен светот, тоа што го живеам. Некако, кога пишувам, не сум јас. Па, и така онака треба да излегувам биде, да. Од секојдневието, влегувам во некоја друга верзија од себе или друг универзум едноставно. Така што тука некако немам слободно време за тоа, да. Да, јако, јако. А кажи ми, те влечи да пееш туѓа музика? Пример, не знам, песни од Тоше, од појма немам, Каролина, Калиопи и така натаму, или сакаш стриктно твоја музика пееш, пошто дупер ми беа гости, дупер рекоа дека не можат да се видат себе си да пеат туѓа музика, него чисто нивна. Тоа му е филмот нив. Да, добро, тоа си е субјективно, нели, си зависи од самиот уметник. Сакам да пеам, секако има преубави песни, значи, мислам, свесни сме сите за тоа дека постојат евергрини и едноставно перфекции, што би се рекло, од парчиња, така што дефинитивно сакам. Кога настапувам, секогаш има нешто мое, некогаш има нешто туѓо, така што дефинитивно зависи од моментот, од настанот, нели, публиката и гледам да се прилагодам, меѓутоа целта ми е, нели, секако што повеќе авторска музика да имам своја и здравје Боже кога ќе дојде време да имам толку долг репертоар што не би имала потреба да вметнам некоја туѓа песна, меѓутоа сега Освен од желба, ако сакаш, освен од желба, така е, да. Сега за сега го полнам тој репертоар, така да има време, ќе стигнеме, се надам, некогаш до Ми го одговори следното прашање што ми беше во главата, онака си. И да, кога настапувам, оти тоа баш тоа ќе те прашував, дали сакаш, мислам, дали се гледаш себе си повеќе како личност што ќе прави концерти и ќе пеи само своја музика и нешто туѓо од желба, или се гледаш себе си и во овие секојдневни свирки, да речиме, настани и така натаму? Тоа сакав некако те прашам, автоматски си го одговори, онака, од збор до збор си кажа све, јас ова и ова си сакам и тоа е тоа. Дај да видиме тој стравот шо беше, ми се свири, не ми се збора некако. Имаше некој страв таму, некоја песна, нешто. Нешто ново, нешто така. Уплашено беше, нешто страшно. Да, ја испеав на Макфест. Трето појавување мое на Макфест, така да уште една убава композиција на тој фестивал. Па може да ја пробаме, а? Може, да. Шо вози тамче да кажеш? Пак те гледам тебе во сите ситуации, стварноста... Е, ај уште еднаш. Уште, сакаш побавно? Не, ја не влегов во филм, малце се завлегов. Браво. Ти топ беше. Ајде да видиме. Еден, два, три. Шо ритамче имаш, жени се. Пак те гледам тебе во сите ситуации, стварноста ја правиш дел од сите твои осцилации. Предизвикуваш во мене халуцинации, не знам ни кој ден не од тебе станав зависник. играм, ама немам овде, ќе исчукам гитарата. Те гледам тебе во сите ситуации, стварно сте ја правиш дел од сите твои осцилации. Предизвикуваш во мене халуцинации, не знам никој ден од тебе станав зависник. Тешко некој да те замени. Нема друга, не те давам јас на други очи. Само за мене. Здрав да не ти се вратам, а пак се враќам на твоите погледи. Со ничи други нема да те сменам, здрав да не бидам сама и пак се враќам на твоите погледи. Со ничи други нема да те сменам. Уште еднаш рефренот да го Ајде, може. Здрав да не ти се вратам, а пак се враќам на твоите погледи. Со ничи други нема да те сменам, здрав да не бидам сама и пак се враќам на твоите погледи. Со ничи други нема да те сменам. По, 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 топ. По, шубо песниче. Не се плашиме веќе. Страв пројде. Страв е, какви страви, нема шанса. Ми, знаеш, вакви ритами многу сакам, ме терат да мрдам, ама овде некако ќе удрам во масата, ќе паднам од столицата, не можеш да знаеш. Ова ми е омилена песна, инаку. Да? Своја. Да. Битно Страво го преброди. Рефренот беше скроз друг. Да, уствари мене строфите ми се омилените. Така? Да, рефренот беше скроз друг и ми беше многу така поемотивно. И реков, некако не бев, ова беше првиот пат да не сакам таа емоција да ја споделам со другите и си го зачував тоа за себе. И веројатно тој рефрен не би го објавила во ниту една друга песна. И само направив друг рефрен, така да, ете, некако има и друг наслов песната кога прв пат ја пишував и затоа ми е омилена дефинитивно. Види, има некои работи што ги пишиме, што не мора да ги слушнат сите. Да. Мислам, кога би ги слушнале, можда би било лудница, можда би било хит, ама едноставно некогаш не киш да биде чуено нешто. Така е, да. Тоест, те разбирам скроз. Да. Скроз. А кажи ми, сигурно имаш многу текстови напишано што ти стојат во тетратка, онака, во телефон. Во телефон, уствари, да. Не, види, некогаш пишувам и на листови, многу сакам да пишувам. И така во студио кога одам, одам со тефтер, со моливче, гумичка и телефонот. Ама факт е дека ми е побрзо и поедноставно да ми седам и стои во телефон и на лист да го напишам прво, пак го ставам тука, затоа што вечно се чува, нема кај да избега листот, тетратката, кај си ја ставил, што си направил. Така. И се ми стои во телефон за секој случај, ама сакам и да пишувам рачно. А кажи ми, дали си се видела себе си да пишуваш текст за некој друг? Дали имаш пробано да напишеш? Имам пробано и веќе имам соработувано. О, браво. Да, само што нема излезено колку што знам таа песна, така да не би кажувала сега. Не, добро. Да, инаку сум имала прилика да пишувам за друг и е многу поразлично, затоа што треба да влезеш во емоцијата на другиот, да се соживееш со другиот, да пишуваш за нешто што не си ти. Да. И е поголем предизвик, но сметам дека е пак убава работа, затоа што емпатијата е особина или, како да кажам, да, особина. Да имаш емпатија е навистина, треба да се цени тоа и да се сочувствуваш со некого и да видиш нечиј живот, да пробаш да влезеш во неговата перспектива е посебно нешто. Така што драго ми е што сум имала таа прилика и што тие имале довербата во мене да ме прашаа за нешто такво. Да. Да. Браво, браво, браво. Многу, многу го кажала. И јас би сакал да го кажам, ама немаше вака да излези. Да, дефинитивно. Па добро, може имав некој збор плюс два, ама не е страшно. Не, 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 супер, супер, не, дефинитивно, значи да можеш да почувствуваш, да се клаиш во чевлите на некој и да напишеш за него песна, тоа е веќе стварно многу поинаку од тоа што го правиш за себе си. Да. Така што браво, чим имаш мерак и чим ти оди тоа, се надам дека ќе слушниме многу песни напишани за некој друг исто. Авторството дури и некако, ова прв пат ќе го кажам, ама има приоритет пред изведувањето кај мене. Така, повеќе те влечи? Пример, не знам, сум размислувала доста пати во однос на мојата кариера и моите желби и некако знам дека од авторството никогаш не би се откажала, од пишувањето, затоа што ја не пишувам само за да објавам, туку пишувам и едноставно затоа што ми е хоби. И едноставно тоа толку ме опушта, толку сум среќна, своја некако, едноставен ми е животот кога пишувам и ништо друго не постои и баш ми е она хуманистичко бегство од реалноста и уживам во тоа, така што дефинитивно мислам дека онака се додека ми работи мозокот ќе пишувам и ќе уживам во тоа без проблем. Дефинитивно е, мора да признаеш дека е многу добар издувен вентил тоа пишење. Многу. И имало моменти кога никој не би можел да ме разбере или не сум сакала некој да ме разбере, а ми стои нешто што сакам да го кажам и само едноставно сум се претворила во онаа друга верзија од себе и сум го искажала сето тоа и секогаш се чувствувам полесно. Па дури и позитивна емоција кога ќе искажам и, нели, нешто помеланхолично, пак се чувствувам поубаво. Браво, браво. Јас да ти кажам, тоа е една уба работа кај тие лисјата. Сите викат кога напишеш нешто такво или кога си во некоја таква емоција или кога сакаш, кога ја испразниш душата, немој да го фрлаш нештото, ама има и магија и во тоа. Многу пати ми се има случено да напишам и да го стуткам и да го исфрлам и онака да ми олесни некако на душата и тоа може да би било нешто супер, може да и не, ама на моментот така сум се осетил и сум го направил. Не, и да знаеш дека тоа е паметно, затоа што јас не ги фрлам работите што ги пишувам. И еве да речем нешто ќе прочитам што порано сум го напишала во некоја таква состојба. И си викам, леле, чекај, не го читај. Да, одма некако мозокот таму. Викам, не, чекај. Тоа е тежината на емпатите, што ја носат, пошто сакал, неќел, само што ќе прочиташ нешто или што ќе видиш, самата мисла. Да, одма ти текнува едноставно. Во тие чувства. Како си се чувствувал кога си пишувал, иако не пишувам се од лично искуство. Не, дефинитивно. Ама како и да е, ако искрено сум го напишала она што е напишано, ќе ја почувствувам истата емоција кога ќе го прочитам, па и година дена потоа, и две, и три. Така е. Обично тие таквите емоции остануваат евергрини, да речеме. Знаеш, без разлика, кога е искрено, без разлика дали од твое искуство или не, кога е искрено, станува евергрин. На пример, не знам, Бестрага, да речеме. Мислам дека, сега не знам дали Брейк ја напиша за Нокаут или некој од Нокаут ја напиша за Брейк. Ја мислам дека Игор Џамбазов ја има. Или Игор ја напиша, па Брейк ја испеа, па Нокаут ја препеа, не е битно. Не сум сигурна, искрено. Таа е комбинацијата на луѓе. Битно, повеќе души успеа да донесат истата песна со нивна емоција и тоа да остане некако како евергрин. Ја знаеш Бестрага, сакаш да ја Во Бестрага? Во Бестрага, да. Јас Бестрага си ја викам. Уствари претстава си ја викам. Јас се пеам, двајцата сме за во претстава. Една од моите омилени. Така, да. Тоналитет, А-мол, вајде. Оригинал. Може малце ниско ќе биде, ама може. Преубава песна. Сите приказни исти се, тажни ко ова. Само ти си ми во мислите, кога е празно. празна душава. Сите погледи исти се, тешки и опасни. Тие очи не се за тебе, само кој да им објасни. И само помисли на тоа што сѐ можеме. Можеби е доцна, а може не. Дали крајот вака мириса? Ние двајцата сме за во бестрага. За како е текстот? Сите филмови исти се, добри, развлечени. Сите стихови во песните веќе се негде кажани. И скоро сите краеви исти се, тивки и опасни. Велат секој крај е почеток, но не сакам фрази досадни. Те молам, помисли на тоа што сѐ можеме. Можеби е доцна, а може не. Дали крајот вака мириса? Ние двајцата сме за во бестрага. Само помисли на тоа што сѐ можеме. Можеби е доцна, а може не. Дали крајот вака мириса? Ние двајцата сме за во бестрага. Шуго, човече. Стварно, evergreen. Песниче за мерак. Ај, шуго си легна, да ти кажам право. Мераци. Оној стихот, сите стихови во песните се веќе негде кажани, значи, пореално нешто. Рачуна од кога е песната, има сигурно десетина, 15 години. Па, веројатно, значи, да. Тогаш ако биле кажани, сега веќе па ете ич муавет да направиме. Да. Еј, шуба. Опс. Опа, полека. Тука сум. Тука сме, добро, добро е. Фала ти многу што ми дојде. Фала и на тебе што ме покани. Многу, многу ми е мило што си го тераш филмот, си се осамосталуваш, си го градиш животот како што сакаш ти да си го изградиш. И многу ми е мило што имаш поддршка од дома, исто така, па да ги поздравиме мама и тато. И Секако. мислам дека си направивме на многу Ќе се видиме до година убава пак. емисија. Да, не мора година дена да чекаме. Дефинитивно можеме, кога ќе имаш некоја песна нова, еве сега, кога ќе излези нешто ново, кога се направи, ќе ни кажеш, или Николче ќе ни кажи, не е проблем, и ќе си направиме уште една емисија, и ќе го дојсиме и него со пијаното тука, и тој да посвири малце, оти многу ми загушава некако, го нема. Па, многу врски, тоа е едноставно. Да, фала ти уште еднаш и се надевам дека наскоро се гледаме пак. Секако. А вие, дечки, во која камера сум, во ова сум или во ова сум? Тука, тука ќе да сум, тука сум, нова камера. Значи, фала ви уште еднаш за вниманието. Се надевам дека ви беше лабаво. И елате си пак вие во неделот и наредната недела па имаме една интересна гостинка и уште едно интересно лабаво издание ќе биди. Така што се гледаме наредна недела во 18 часот. Поздрав, имајте убав ден.